Бизнисменот Штип во Берово си го заменил идентитетот и завлекол беровчанка со 2000 евра за неплатена кирија и даноци. Се претставил како сопственик на медиум, чија сопруга има фабрика каде се прават обувки. Имаше некој добар контакт со нас, доаѓаше те ручек, те седење, кафе со жена му дома во Берово, во Скопје, за Божиќ, за Велигден, како да ви кажам, кога се погодиме таму, ќе влезе, ќе поседи. На овој начин се здобил со доверба, па во Берово изнајмил дуќан. Изгледаше фин човек сеа, на крај и остана година и нешто сигурно, и не платил некои даноци таму, не натовари сигурно 2800 со се даноци, 2000 евра кои не ги има исплатено. Човекот купуваше куќа во Пехчево, сакаше во Берово, таму во Мачево едно село дигнал една куќа на четири спрата, во Охрид имал куќа, во Струга куќа, на сегде купува некретнини, не знам што, ја не можам да разберам. Во отсуство на газдите, штипјанецот преку ноќ се иселил и освен на нив, должен останал и на персоналот. Они одеа по судови со него, се расправаа, не им платил таму придонеси, некои други работи. Меѓутоа, вчера беровчанката по парите дошла во Штип, но до средба со измамникот не дошло, туку насамарениот половина час морал по телефон да докажува дека тој не е должникот. Кој е тој, веројатно на беровчани ќе им објасни полицијата.